Вторник, 4 јули, кратки вести во 12 часот. По објавата на Охрид Прес од вчера, денеска започна уредувањето на зелениот појас на патот Охрид – Свети Наум на потегот до Свети Стефан, кој секоја сезона го дочекува летото обраснат со трева. Сезона е, а овој дел е обраснат со висока трева и претставува исклучително лоша слика пред гостите. Ова се повторува секоја година, а охриѓани апелираа до одговорните лица истото да се среди во најкус можен рок за оваа многу фреквентна сообраќајница, особено во летниот период, да добие поубав лик. Започна изградбата на енергетски ефикасна фасада на објектот на Општинското основно училиште Свети Наум Охридски во Пештани со средства од Министерството за образование. Како што претходно најавија, за време на летниот распуст ќе ги интензивираат градежните активности во основните и средните училишта, проект со кој е опфатено и училиштето во селото Пештани. Изградбата на новата фасада ќе значи подобрување на условите за настава и подигнување на енергетската ефикасност на објектот. Со дефиле на учесниците и целовечерен концерт на ансамблот Танец, утре вечер на сцената Долни Сарај ќе биде отворено 62-то издание на Балканскиот фестивал на народни песни и игри, што ќе трае до 9 овој месец. Концертот е со почеток во 20 часот и 30 минути. Во рамки на фестивалот, вечерва од 20 часот во изложбениот салон на Центарот за култура ќе биде отворена изложбата „Од Љубанишча до Дебор“ од колекцијата на Љупчо Милошевски. И овој пат на најстарата фолклорна манифестација на Балканот ќе се афирмираат културните достоинства на народите. Времето денес сончево и топло со мала до умерена облачност и слаб ветер од променлив правец. УВ индексот е 8, максималната температура во Охрид до 29 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.